Најновиот извештај на Ало Бушовко и нас не изненади, затоа што не очекувавме дека покрај менталното здравје кое е се покревко кај младите, тоа во минатите неколку години се појавуваше како еден од првите 5 најчести дојави, е дека за 2 месеци, септември и октомври, 10 деца се јавиле со помисла за самоубиство. И тоа нас многу не загрижи, ние веднаш стапивме во комора со комората за психолози, да се подготвиме да направиме некаков протокол прирачник упатство насока каде што ќе им помогнеме на стручните служби и на воспитно-образовниот кадар, каде што децата престојуваат 200 дена во годината или 6 до 8 часа дневно, да бидат евентуално подготвени како да реагираат во такви случаи, затоа што и нашите СОС оператори го имаат истиот проблем. И ја искористивме пресконференцијата за кога го промовиравме извештајот на Ало Бушовко, кој работи 24/7, 365 дена во годината, дека е сериозен индикатор и дека треба да направат нешто, особено Министерството за здравство, Министерството за образование и наука и Министерството за труд и социјална политика, да одвојат средства од буџетот, да ангажираат експерти кои ќе помогнат овој протокол да ни биде алатка за поголема превенција и спречување на вакви суицидни мисли кај децата и младите. Кога нашите СОС оператори имаат сериозни проблеми како да постапат, верувам дека и стручните служби го имаат истиот проблем. И ја искористив пригодата на самата пресконференција да дадам апел да се фокусираат на овој проблем, сериозно да го земат предвид, затоа што 10 дојави не се малку, дури една да е индикатор дека нешто се случува, а позадина има можеби повеќе кои не се охрабриле да го кренат, да кренат слушалката или да дојават. Така да нашата замолница е сериозно да пристапат кон оваа појава. Инаку лани се јавиле 307 деца, од кои биле офатени 379. И Ало Бушовко минатата година прослави 30 години од неговото постоење и е многу важен индикатор кога ние доставуваме извештај до Комитетот за правата на детето за состојбата со правата на децата во Македонија. Го користиме Ало Бушовко со неговите податоци да посочиме што треба државата да преземе за да се стави во функција на благосостојба на децата, подобар живот, овозможувачка околина. Ако менталното здравје, семејните нарушени односи, пристапноста и повредите кои си ги вршат децата или меѓуврсничкото наследство се сериозен проблем, треба да се креираат не само програми, стратегии, туку и да се едуцираат воспитно-образовните кадри како да реагираат и како да ја спречат оваа појава. Недостиг на капацитет, на кадар, на добра волја, на фокус од страна на институциите, преокупација со други проблеми, и тоа укажува на тоа дека треба да се меѓусекторски поврзани и да соработуваат повеќе и со родителите, и со стручните служби, и со граѓанските организации кои работат на оваа проблематика за да има подобар успех во превенција и спречување на најлоши појави како што е суицидни мисли, повреда, врсничко насилство. На време на дојава и на време на интервенција од страна на институциите, затоа што еден спасен детски живот значи многу.